35 храбри конјаници тргнаа кон славно Крушево, пренесувајќи ја и негувајќи ја традицијата на славните илинденци. По 45-ти пат по ред се одржува традиционалниот илиндански конички марш. Илиндинскиот конички марш тргна токму од тука, од паркот Јане Сандански во општината Аеродром. Конјаниците, минувајќи низ неколку булевари во општината, ќе стигнат до црквата Свети Петар и Павле во Горно Лисиче, каде што ќе добијат благослов за 6-дневниот пат. А токму конјаницата ќе пристигне во Крушево на 2 август, каде што ќе се приклучи на големата централна прослава на најголемиот македонски национален празник Илинден. Традицијата, гордоста и патрицкиот дух се главните причини поради кои што токму овие луѓе се решаваат да го поминат долгиот пат до Крушево. 2 август е еден од најголемите македонски празници, затоа користам оваа прилика на целиот македонски народ каде и да живе на светот, да му честитам големиот национален празник 2 август Илинден од мое име, од името на Сдруженијето Илиндински марш, на раководството на Сдруженијето, на сите учесници, конјаници, симпатизери, подржувачи на Илиндинскиот марш. Нормално дека ова е еден свет ден, еден голем ден, еден радосен ден за нашето Горно Лисиче, за Аеродром, за Скопје. У таа прилика користам и да се заблагодарам сите оние помагатели, како го пошти на Аеродром и сите оние други кои што застана за нас, градот Велес, Гази Баба, Кисела Вода, приватни компании, Петровац и така натака, све до градот Крушево, каде што Илиндинскиот марш, нели, ја тера на Илинденска епопеја, у чест на македонците кои што загинаа, кои дадаа живот за слободна и обединета Македонија, за Илинденското востание и до ден денеска, значи по Втора светска војна, Татковинската војна 2001 година, затоа на сите тие учесници им даваме почит и се надам дека ќе продолжи оваа традиција и ке помладата генерација. Еве, ние сме 45 години оваа приказна, 120 години Илинденско востание и мислам дека успешно ќе заврши овој 45-ти Илиндински марш. Ова година сме 35 конјаници плюс екипа, односно луѓе за придружба. Тоа се конјаници од Горно Лисиче кои што сме како најстаро здружение, најстара конјаница. Меѓутоа нашата идеологија беше да се шири оваа конјаница. Како што знаеме, оваа година има во неколку градови, од Струмица, Гостиварско, Мавровско, Кичевско, Свети Николи и така натака. Значи се надам дека свет ќе биде по најдобар ред и ќе се множиме секоја година, ќе биде поголема бројка. Па значи ние имаме неколку маршрути, една првата најстарата маршрута е од 78 година преку Македонски брод на општина Сопиште, денешна Кисела Вода, Сопиште, Македонски брод до Крушево. Од друга страна имаме преку Прилеп и значи Велес Прилеп, па Велес Чашка, таа е нашата маршрута. Имаме и од другите страни, значи Кичево, од Охрид, така да секогаш по нешто ново имаме. Имаме девојки веќе почнаа да учествуваат. Најстар конјаник ние 78 годишен наш, 68 годишен тука наш лисиченец, најмлад конјаник е исто 13 годишно момче лисиче, така да значи секоја година по нешто ново има, голема поддршка, дефилиња по населените места, пречеци, организирање прослави, едноставно народот кај што поминуваме тие населени места со душа и со чест не чекаат да не пречекаат, да не удостојат и да го започнеме празнувањето на 2 август Илинден. Ова наша маршрута сега почнува од Горно Лисиче аеродром, Долно Лисиче, општина Петровец, Катланово, Велес, Велешко, Теово Чашка, значи Богомила, Стровија, Костинци, Ропотово, Кривогаштани и 31-ви заедно сите конјаници од сите страни на Македонија се спојуваме и свечено влегуваме во градот Крушево, кај што се организира голем народен собир. Годинава учествуваат 35 конјаници од различна возраст, меѓу кои и две девојчиња. Најмладиот учесник во конјаницата е 13 годишниот Македон, а пак највозрастниот учесник годинава има 68 години и за прв пат дел од Илинденскиот конички марш. Или втора година поред сте дел од Илинденскиот конјанички марш, што за вас представува ова? Па за мен ова е посебна традиција која што треба секој да ја почитува. Мислам, мене ми исполнува, барем не знам за останатите. Какво искуството од минатата година и што ве натраве повторно и оваа година да бидете дел од маршот? Па искуството е преобоен, мачно е, патот е долг, но за мен ова е нешто посебно и прекрасно и сакав уште една година поред да пробам да видам како ќе биде, па се надевам ќе помине супер. Данијел, втора година поред сте дел од Илиндинскиот конјанички марш, што за вас представува оваа манифестација? Па добро, за мене пред се представува една чест и гордост. Во ова време, не време би рекол кога во многу аспекти сме негирани како нација и како држава, би рекол дека ова е нешто најмалку што може да го направиме ние како млади луѓе и да дадеме поттик на оние што доаѓаат по нас да продолжат со оваа традиција која што се надевам дека ќе трае уште долго долго години. Какво искуството од минатата година да споделите нешто што беше најтешко, што беше најлесно?
Па добро, тешко е би рекол се што се случува во текот на ова патување. Од, не знам, треба да водиш евиденција за конјот, за себе, за опремата, што е многу битно. Пред се е многу важна безбедноста при јавањето. Така што би рекол дека има многу сегменти каде што треба да се обрне внимание, меѓутоа, на крајот од денот ова е пред се едно големо задоволство. Што е најнеопходно што мурате да го носите со себе за време на маршот? Па добро, најбитно е да имаме храна за конјите, храна за нас, да имаме добра опрема и, што е најважно, желба и издржливост. Оваа година ќе одам прв пат за Крушево. Јас сум од мал во Крушево. Мерак ми е да јавам, да видам како е да се оди по тие жештини. Кои се твоите очекувања од Илинденскиот конјанички марш? Мерак ми е да видам природната убавина на Македонија на конј, а не преку кола. Дај Боже, сите да бидеме вака секоја година, дури и побројни. Прва година учествувам, чест и задоволство е да бидеш со ваква конјаница. Какви се вашите очекувања? Вие како најстариот водич во групата на Илинденскиот марш? Дај Боже да продолжат и другите, без разлика на годините. Што по-млади, тоа по-добро. Што по-стари, добро, али малце по-тешко. Конјичкиот марш беше придружуван од играорци од културно-уметничкото друштво Никола Јонков Вапцаров. Маршот го организира Сдруженијето на граѓани од Горно Лисиче и Линденски марш 1978. Општина Аеродром традиционално е покровител на овој конјички марш. Годинавата првпат во историјата Министерството за култура не издвои средства за овој традиционален настан кој има богата историја и една од најголемите и најзначајните културни манифестации.